ите од режијата кој што секако секој работен ден се дел од емисијата Македонија денес. Голем поздрав и поддршка до нашите колеги. Ви благодарам што сте секогаш така добро позитивно расположени, за да можеме ние тука од студиото таа позитивна енергија да им ја пренесеме на нашите гледачи пред ТВ екраните. А тука во продолжение предлагам да погледнеме еден прилог кој што го снимавме со нашите пријатели од Тенториум. Тенториум се производи кои што се направени на природна база од пчелните продукти и секако допренесуваат многу за зачувување на човековото здравје. Во предходните емисии и нивните гостувања разговаравме на делот темите и секако поседевме повеќе внимание на машкото и женското здравје, а во денешниот разговор кој што во продолжение ќе имате можност да го погледнете, зборуваме за употребата на производите на Тенториум врз здравјето на децата и адолесентите. Особено во вакви периоди, секако кога имаме ниски температури, загаден воздух, превентивно мораме да посветиме внимание на здравјето на нашите деца, но секако и на адолесентите. Зошто се добри производите на Тенториум, секако гледаме во продолжение од разговорот со нашите пријатели доктор Боне Ставановски и доктор Анкица Росоклија, затоа да погледнеме што тие советуваат. Во продолжение ќе разговараме за продуктите на Тенториум. Редовно во рамки на емисијата Македонија денес се трудиме да дадеме информации за нивната употреба во здравјето на човекот. Разговаравме во претходните емисии за тоа како тие делуваат врз машкото здравје, но секако и колку се значени во употребата на женското здравје, како производите на Тенториум може да ги надминат сите потешкоти кои што се појавуваат во текот на животот на една жена. Денес во рамки на емисијата повторно со нашите пријатели од Тенториум ќе разговараме за една доста значителна тема, здравјето на децата и адолесцентите и секако употребата на производите на Тенториум токму во овој период од развојот на децата. Верувам дека многумина од вас ќе се запрашаат што се може да допринесат овие производи, но токму одговорите ќе ги добиеме во разговорот со нашите пријатели. Денес повторно во рамки на емисијата Македонија денес разговараме со доктор Боне Ставановски, кој што е психијатар и представник на Тенториум за Македонија. И секако со нас и доктор Анкица Росокли, од која што ќе ги добиеме одговорите за конкретната употреба на производите на Тенториум во однос на здравјето на децата и адолесцентите. Доктор Анкица Росокли е доктор по медицински науки, специјалист по медицинска биохимија, магистер по медицинска биохимија и автор на книгата «Магичниот свет на апитерапијата во производите на Тенториум». Затоа останете со нас, го започнуваме разговорот. Доктор Боне, ви благодарам што и денес имаме можност повторно да разговараме. Како што напомена во претходните емисии зборувавме за жените и за мажите. Денес навистина имаме убав момент да разговараме за здравјето на децата и на адолесцентите. Но пред да започнеме да разговараме за периодот на адолесценција, јас би сакала вие да ни дадете едно кусо видување за овој период во животот на човекот. Тука се оние проблеми кои што за прв пат се појавуваат кај младите и родителите можеби за прв пат се соочуваат со одредени состојби во здравјето, растот и развојот на нивните деца, па би сакала накратко секако да го представите овој период. Добро утро, Сања. Најнапред поздрав до вас и до вашите почитувани гледачи од вашата телевизија 24 Вести и благодарам за поканата. Адолесенцијата е специфичен период во период од животот на човекот, кој што започнува од завршувањето на детството, па се до почетокот на возрастниот период и трае некаде околу десетина години, е многу специфичен развој за тоа што тука имаме биолошки, психолошки и социолошки развој. И имаме бурен раст на хормоните, бурен раст на дечињата и на девојчињата, за кој што навистина во овој период треба да им се обрати посебно внимание. Како од наша страна лекарите, така и од страна на родителите, на самите деца и на оние кои што се всушност засегнати од овој проблем, значи кои што го имаат во тек на овој период во адолесценцијата. Доктор Росокли, јас ви благодарам што ова утро и вие сте заедно со нас во Македонија денес. Откако веќе разговаравме за производите на Тенториум и нивното влијание врз машкото здравје, секако употребата на Тенториумот за подобрување на женското здравје и за сите оние женски проблеми кои што во текот на животот на една жена се појавуваат, како тие може делотворно да делуваат сите тие да се чувствуваат добро и да го подобрат своето здравје. Денес ќе разговараме за употребата на производите Тенториум врз децата, во на детска возраст, но и во периодот на адолесценцијата,
кога повторно се јавуваат одредени проблеми како во однос на здравјето, така и во однос на психичката состојба во овој период на младите. Па би сакала ете за самиот почеток да поразговараме околу вашето искуство со употребата на Tentorium производите кај децата. Што вели вашето искуство? Кои производи овдека се најчесто употребувани и кои вие најмногу ги препорачувате? Да ви кажам, јас работам со голема љубов со овие производи и со голема љубов им се обраќам на луѓето кога бараат помош. Меѓутоа, особено задоволство ми е кога бараат помош за дечињата. Затоа што сум свесна дека секоја мајка ќе се ослободи од грижата дека тетенцето ќе има температура, дека ќе чеша носе, ќе чеша очиња, дека ќе кива, дека детето ќе биде здраво, ќе оди здраво во градинка и здраво ќе се врати или ќе оди на школа и така натаму. Во тој наш, да речем, успех со дечињата, посебно ни се важни два препарата. Тоа ни се АПВ капките, за кои што зборувавме и пред тоа, кои што се важни и кај мажи и кај жени. Меѓутоа, кај дечињата се многу добри за тоа што може секојдневно да се употребат. Посебно нагласувам дека се екстрахиран прополис на вода може да одат и како капки за очи, во носињата, во ушињата на дечињата и така натаму и на сите луѓе. И друго нешто што ги штити, тоа се одевит капките. Ово и гранулките. Тие одевит гранулки се една убава, прекрасна боја на море и дечињата многу ги сакат затоа што им се вкусни. И тие се даваат интензивно, да речеме, 2 недели, 3 недели, после само се оди со АПВ капки и после пак се повторува, им стојат продуктите на прирака на мајките да дадат, у случај ако го види детето дека нешто е така, нели, пекмезаво, што викаме, одма интервенираат. Секако дека резултатите се веднаш видливи? Веднаш се видливи резултатите, нашите дечиња одат во градинка, сите други дома седат, овие дечиња одат во градинка. Нека се обидат да се јавуваат родителите да пробаат, па ќе видат. Во палетата на производи на Tentorium има на вистина широк опус на сето она што може да се употребува да се користи за подобрување на здравјето, па би сакала сега малку повеќе да ни кажете за хлебината, аписпирата и боровинката кои што можеме да ги сретнеме во оваа палета. Какво е вашето искуство со нивната употреба во здравјето на децата и секако во употребата на подобрување на нивната здравствена состојба? Да ви кажам, за жал некогаш тие дечиња и погрешно се хранат, малку може сега да ми се налутат родителите, дека малце им обрнуваат внимание поради ова трчање, овој стрес што го имаме сите, и дечињата се хранат несоодветно, така да добиваат анемија. Аписпирата со одевитот е една одлична комбинација за таква состојба. Кај дечињата кај што има недостаток на калциум, кај што велиме дека се рахитични дечињата, хлебината е извонредна. Јас сум имала пациентчиња кои што немале ногти поради тоа што не биле доволно ухранети. Верувајте, со 2-3 дози хлебина ноктињата им израснувале. И се сетјам, тоа беше една мајка албанка, дури вака се... Но со многу пријатен спомен се сеќавам за неа. Не знаеше на македонски да ми се заблагодари шуќурала, што деценцето не и се разликува од другите. А боровинката ја даваме кога некогаш имаме случаеви кај дечињата да имаат страбизам, да имаат диплопи, да имаат овај со некој одреден диоптер и така натаму, така да кај нив боровинката повеќе во таа насока да даваме, како и кај возрастните за очите и така натаму. Добри препораки секако за родителите, точно да знаат што е потребно токму за нивното дете. Од периодот на детството се седиме во оној период, како што ни кажа доктор Боне, периодот на адолесценција, кога на вистина се соочуваат и родителите, но и децата со многу проблеми, многу промени. Период кога ниту родителите знаат како да постапат кон децата, ниту пак децата знаат што се случува со нивното тело и со нивното здравје, се појавуваат првите акни, косопастот, се појавува можеби она анксиозност, депресивни моменти кои што сега за прв пат секако се појавуваат во животот на младите. Како тука производите на Tentorium може да делуваат и кое е вашето искуство со работата со адолесцентите?
како што кажа доктор Воне во почетокот на емисијата, адолесценцијата е многу специфичен период. Вие во собственото дете не може да го препознаете. Наеднаш дечињата збувнуваат, се сменуваат, хормони, меѓу другото почнуваат и некој од нив да добиваат акнички. Каде сака едно дете до 13 години да биде бубуљичаво? Тие се сите пред ова огледало, чепкаат, прават, ги инфицираат и така натаму. Ние имаме прекрасна комбинација за тој овој стадиум, да речеме, на тие акнички кога се појавуваат, а и третираме и посериозни акни, затоа што кога само локално делуваме, тоа се оние бубуљичиња што ги викаат пубертетски бубуљичиња. Тоа едната крема е дневна, тоа е Апи Бустот, а другата е ноќна крема Чилидонија. И тука доаѓа чистење на лицето со пена, многу убава пена со прополис, или ако нема пена со прополис, тогаш со чист прополис на газичка и така натаму. Третманот се одвива секоја вечер, се разбира, пред спиење. Кога се работи за посериозен проблем со акни, кога веќе се јавува на еруптивна фаза, кога они се гноеви, кога имаат и на грбчињата и така натаму, тогаш ние ги препорачуваме и преку уста. Обавезно е даваме екстра бефунгин, тенториум плюс и така натаму. Значи, покрај овие локален третман, даваме и овој преку уста гранови. Јас би спомнала уште нешто за овој косопас, кој што е многу важен. Тоа е исто така, нема етиологија, не се знае точно зошто и како. Некаде се сомнева и за болест на влакното, доле фоликулот што е на влакното. Главно, дечињата почнат да губат коса во поедини делови на главата. Округли се тие ареи, така се викаат, нели, алопеција ареата, а некогаш дури се јавуваат многу посериозни овие проблеми. Ако тотално се изгуби косата и нема ни веги, ни трепки, ние тогаш не ги лажеме пациентите и со една жал сообщуваме дека сме и ние немочни, како што е немочна и медицината. Меѓутоа, за овие косопаси, што се со поедини, нели, овај, губитоци на влакнавост на главата, тука имаме решение. Втривање на со груба крпа на прополис капки, и после тоа може да се мачка. Ако се јавуваат некоја ши како бубуљичиња, тоаш даваме некоја од кремите, најверојатно ќе биде Чилидонија убрашање, повеќето кај децата, и инаку им да препорачуваме да се зголемува имунитетот. Обично се јавува, барем према моето искуство, негде кај 80% би рекла, а не им ја, кај тие овој деца. Тоа се деца, знаете, во пубертет, па не јадам ова, па држам диета, па обично така. Дури и менструалниот циклус сега би го поврзала тука со овој појава, така и косопасот. Заради држање на диета не е адекватен овој третман на, да речеме, одредени психички промени кои што се јавуваат. Јас би го тоа оставила, доктор Боне може да каже од негова страна повеќе. Меѓутоа, дечињата овај, би требало да се даде од нашите производи од гранулите, за да може, например, да не ја загубат менструацијата девојчињата. Или машките почнуваат, знаете, да збувнуваат, да тоа се тука и болести на зависности почнуваат да се уват, да не ве чуди сега појава на наркоманија и на 14 и 13 години и така натаму. Го споменавте и менструалниот циклус, па тука би сакала да ве прашам и околу вашето искуство со гинеколошките заболувања кои што се појавуваат во периодот на адолесценција, како кај девојчињата, така и кај момчињата. Кое е вашето искуство со овие проблеми? Да ви кажам, за жал, многу често. Многу често покрај овие обични менструални проблеми, како што е дисменореа, аменореа, тоа не би сакала да губиме време сега со тие термини, тоа е или да има болна менструација, или менструацијата е проречена. Болна менструација или болна менструација или thank you.
би сакала да кажам дека овие гинеколошки инфекции кај девојчињата, па и кај машките, можат многу психички да ги пореметат. Затоа што тука се инволвирани родителите, што се случува, како се случува и така натаму. А ние гледаме со во природен пат да ги решиме за што помалку травми да има за децата и нормално тука и за родителите. Доаѓаме до самиот крај, секогаш кон крајот на разговорот за производите на Тенториум, вие ни давате едно ваше видување и како еден својовиден заклучок, зборувавме за децата и за адолесцентите. Секако, видовме и од разговорот со доктор Росоклија и вие на самиот почеток ни посочивте дека се јавуваат многу одредени состојби во овој период. Тука за прв пат се појавува и анорексијата, булимијата, болести на зависност со кои што се соочуваат родителите и границата на овие зависности се симнува, за жал, се пониско, така што и родителите многу порано се соочуваат со оваа проблематика. Па може ли да ни кажете нешто повеќе, секако кон крајот на разговорот за овие појави? Ака Сања, ви благодарам за прашањето. Ние со доктор Анкица Росоклија сме емотивно врзани со овие продукти, заради тоа што не врзуваат ситуации кога што ние сме помагале на многу девојчиња кои што посебно во овој адолесентен период, кога тие ќе се замислат дека имаат покачена телесна тежина, пробуваат сами да водат некоја диета и запаѓаат во еден термин кој што се вика анорексија и исто така булимија. Да појаснам за вашите гледачи, булимија е процес кога они се пројадуваат и ставаат прсти и после насилно повраќаат. И тоа се враќа еден процес обратен, тогаш губат многу на телесна килажа. Секако ми помагаме дека сум психијатар и јас на психолошки начин ги обработувам, но конкретно со овие прекрасни производи би ги спомнал овде апиелитето и хлебината, многу помагаат за подобрување на состојбата на анорексијата. Јас и доктор Анкиц имаме многу убави искуства и затоа апелирам до вашите гледачи кога имаат можност да добијат бесплатни стручни консултации кои што ќе ги наведеме за секој случај да им помогнеме за овие состојби. Доктор Боне, ви благодарам и за вашето видување и вашето гостување во Македонија денес. Сигурно сум, повторно ќе кажам, дека нашите гледачи најдоа решенија за своите проблеми здравствени на природен пат да ги решат со производите на Тенториум. Затоа што интересот на гледачите е навистина голем, јас сум сигурна дека во некоја следна прилика повторно ќе се видиме и ќе разговараме со вас и со доктор Росоклија. Ви благодарам, Сања, и вас. Поздрав до вашите гледачи и посакувам се најдобро. Еве на назад во студиото на Македонија денес, тоа беше прилогот за употребата на производите Тенториум врз здравјето на децата и адолесцентите, а ние тука секако треба да ги погледнеме најновите вести од Македонија и од светот, за да веднаш потоа во 10 часот секако започнеме со нова содржина, доста интересна и актуелна тема. Ќе зборуваме за загадениот воздух врз здравјето на децата, а во нашето студио гостинка ќе биде директорката на детската клиника доктор Катерина Ставриш, затоа не го менувајте каналот, останете заедно со нас.